Битолчани се повеќе одат на одмор во ниската сезона, како што ја викат туристичките агенции, во јуни и во септември, кога цените на аранжманите се пониски. За сега се задоволни од интересот. Сега, кога цените се малце повисоки, кога веќе е високата сезона, нагло се намалува, нормално, луѓето може да си дозволат оно колку што има буџет, а се повеќе имаме интерес за почетокот и крајот на сезоната, значи за во јуни и за во септември. Нормално, сега се летните одмори, почнуваат гужвите, луѓето сакаат да одат на капење, времето гледате се поправа или жешко. Ние имаме широка понуда, се уште имаме места на одредени термини, така да сме задоволни. Најмногу понуда имаат за Грција и во 90% од побарувачката се бара оваа дестинација. Зошто и цените се прикладни, патувањето е пократко, сите знаеме зошто одиме во Грција, убаво и плажи, можеме малце нешто од дома да се однеси за храна. И нормално, тука имаме на понуда и Турција, Турција имаме авион, имаме автобус, но цените во Турција ова година од лани се за некои 10 до 15% повисоки, знаеме авионскиот аранжман крива на цена, посебно кога е на еден фамилиарен буџет, кога одат тројца, четворица, сумата е малце посериозна за нашите услови и имаме многу помал број на патници. Митревски вели дека ја имаат на понуда Хрватска, но Црна Гора ја нема, зашто мал бил интересот, но и слаби понудите, зашто во последно време се наметнала како скапа дестинација. За во Шпанија нема понуда од Македонија, има поаѓање само од Белград и иако продаваа дел од нивните аранжмани, сложеноста прави да нема толку голем интерес. Египет не е во понудата, нема авион кој оди за Египет од Скопје оваа година, има од Белград, но заради проблемите таму има откажување на аранжмани. Интересот е мал и за во Бугарија, цените се повисоки, но километрашата си го прави своето. Источниот дел од Македонија повеќе оди таму. Битола ние сме поблиску тука. И 90% од патниците одат на овој дел. Политиката, туризмот не ја интересира, значи секој како си се осеќа, имаме многу патници кои веќе години не одат во Грција. Ние мораме да имаме понуда и да имаме за секого, значи кој како мисли и размислува, го смета, има многу кои викаат, па еве ние си одиме тука на овој нашиот поблискиот дел. Митревски вели дека тука моментално хит е Јонското море, Парга и Левкада.